Планината Плачковица и врвот Лисец, покрај природниот раскош кој што го нудат со изобилство од флора и фауна, имаат и историско геостратешко значење за кое сведочат остатоците од ЈНА, но и неколку спомен обележја на кои еднаш годишно навраќаат претставници од Општинската организација на борците. На надморска височина од 1700 метри беше одбележана 74 годишнината од формирањето на Четвртата македонска бригада. Во времето на Втората светска војна е формирана Четвртата македонска ударна бригада и се водени вооружени борби помеѓу партизаните и бугарската окупаторска војска. Од почетокот бригадата броела 200 борци, која бројка покасно се зголемила на 750. Командант на бригадата е Борко Милевски од Штип, заменик командант генералот Васко Карангелевски од селото Брусник, Битолско, политички комесар генералот Кирил Михајловски Груица од Виница и заменик политички комесар Раде Гогов Црноречки од Кавадарци, истакна Тодор Димитров, секретар во Општинската организација на борците во Виница. 1941 година Германија врши агресија на Кралството Југославија, а тогаш во состав на Кралството Југославија е и Вардарска Македонија. Со тоа практично агресијата е извршена и на Македонија и е извршена окупација. 10 дена по окупацијата Хитлер дава писмо на цар Борис од Бугарија да дојде тука бугарската војска да си воспостави своја власт. И тие за 10 дена тука доаѓа и воспоставуваат бугарската власт. Се мисли во Источна Македонија, во Западна и италијанска власт воспоставена. По окупацијата, Комунистичката партија на Југославија на чело со другарот Јосип Броз Тито ги повикува сите југословенски народи и народности да се кренат на вооружено востание. Во Македонија вооруженото востание започнува со триесетина борци во Прилеп на 11 октомври. За жал, тоа е наредниот ден задушено востание. Меѓутоа, веќе 1942 година во Македонија се формираат партизански одреди, а 43-та се формираат и бригади. Првата бригада е во ноември 43-та формирана во Западна Македонија, втората е во декември 43-та формирана во Пајак планина, во Егејскиот дел на Македонија, третата бригада е формирана во Северна Македонија на Козјак планина и четвртата бригада на 23 јули 44-та година е формирана овде на планината Лисец. И аманетот сите борци е да си ја чуваме државата, зашто држава тешко се печали. Бригадата го обезбедува заседанието на АСНОМ. Борбениот пат на бригадата е 109 дена со изминати 1160 километри. Бригадата ги ослободува Берово, Блатец, Виница, Кочани, Делчево, Пехчево и градовите во Радовишко-Струмичкиот регион. Има 88 жртви и 120 ранети и инвалиди. Врховниот командант на НОП на Југославија, Јосип Броз Тито, ја одликува бригадата со орден Заслуга за народ со златен венец. За спомен и почит на жртвите од бригадата на планината Плачковица се поставени три спомен обележја, спомен плочи. Две спомен обележја се на врвот Лисец на надморска височина од 1700 метри. Едното обележје е на местото каде е формирана бригадата, а другото е на местото каде е водена вооружена борба. Третото спомен обележје е на врвот Бел камен на надморска височина од 1707 метри, каде е била и базата на бригадата. За сите оние кои се поклонија пред спомен обележјето на Лисец, организацијата на борците во соработка со претставниците од АРМ организираше ручек во кругот на објектот кој го чува војската.